Секоја пролет, оваа група на светло облечени изведувачки одржува флешмобови на јавни места во Сан Диего. Ниту една од нив не е професионална танчерка или помлада од 40 години. Тие се аџуми, вели изведувачката Паула Ким. Ajumma is a Korean word. Аџума е корејски збор за средовечна жена меѓу 30 и 60 години, која има деца, која е мажена, и овој збор стана погрден термин за некој што е неважен. Средовечна жена која е само личност, која живее во светот, која се грижи за другите, а не поединец. Групата започна во 2017 година да ја менува таа слика, вели коосновачката Ли Ен Ким. Why does Зошто ве нарекуваат средовечни? Зошто мора да бидете навредени или омразени? Ние само го редефинираме тоа што значи да се биде средовечен. Луѓето мислат, како што старееш, најдоброто останува зад тебе, но ние сме тука да кажеме, најдоброто допрва доаѓа. Аџумата е жена со кратка виткана коса, живописни и неусогласени бои на облеката, прагматични елеци со многу џебови, капи за сонце и ракавици за миење садови. Коосновачката Сонија Чин вели дека изгледот им оддава почит на аџумите во Кореја во 1980-тите. That ajumma worked really, really Аџумата работеше напорно за да му помогне на нејзиното семејство да ја преброди посткорејската војна, а потоа и економската неволја во Кореја. Таа мораше да излезе од дома и да води сопствен бизнис за да му донесе пари на семејството. А додека го правеше сето тоа, се грижеше и за свекрвата и за свекорот, ги воспитуваше децата и го поддржуваше сопругот. Групата денес има повеќе од 40 жени од различно етничко потекло. Мелвија Стрикленд се приклучи откако се пресели во Јужна Калифорнија од Средниот Запад. I didn't have any friends. Тука немав пријатели кога се преселив пред 4 години, но сега ова се нарекува пријателство. Тие се прекрасни жени кои го освоија моето срце и јас сум многу возбудена и благодарна. Аџума изведувачките велат дека сакаат да ги инспирираат жените ширум светот да го прифатат патувањето на секоја возраст од животот.